Ученици од Кумановските основни и средни училишта денеска се приклучија во реализацијата на кампањата Европска недела на мобилност. Активноста возење велосипед во централното градско подрачје беше во организација на Одсек за превенција при СВР Куманово и Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот, а во соработка со велосипедскиот клуб Велоем. Целта на кампањата е формирање на здрави животни навики, чиста животна средина, побезбеден сообраќај и поддршка на алтернативните форми на мобилност, затоа што возењето велосипед е здрава навика која позитивно влијае на здравјето на луѓето, ја заштитува околината и ја намалува емисијата на гасови. Се спроведуваат едукативни работилници со ученици во основни училишта, разговор со граѓани, исто така и делење на едукативен материјал на критични и фреквентни локации во градот или во непосредна близина на училиштата. Денеска во соработка со ОСБСП и велосипедски клуб Велоем се организираше возење на велосипеди. Значи во присуство на полициски службеници низ централно градско подрачје, каде што покрај безбедноста на велосипедистите се промовира и велосипедот како алтернативно превозно средство, со што не само што ќе допринесеме до безбедноста во сообраќајот, туку и до поздрава животна средина. Велосипедскиот сообраќај денес се промовира бидејќи еколошки е најодржлива форма на сообраќај. Троши малку енергија, не бара многу простор за движење и за паркирање, најефтин начин на урбана мобилност и придонесува за унапредување на здравјето. Традиционално, еве веќе пета година поред како организираме вклучување во Европска недела на мобилност, денеска низ улиците на централното подрачје на Куманово возиме велосипеди. Велодефиле, организирано од Одсек за превенција при СВР Куманово и Обштинскиот совет за безбедност на патишта Куманово, преку програмата на загодишна работа на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патишта. Тука сме заедно денеска со во партнерство со Велоем Термалифт и училишните сообраќајни единици како главни возачи на ова велодефиле со учество на сите основни и средни училишта на подрачје на Општина Куманово. Републичкиот совет укажува на здравствените, еколошките, економските, социјалните и другите придобивки од возењето велосипед и апелира: возете велосипед, бидете внимателни и одговорни велосипедисти.